Владата и Министерствата мора да ги објават сите информации кои се однесуваат на Охридскиот регион, а кои ќе бидат ставени во нацрт извештајот кој треба да се достави до УНЕСКО, и мора да го вклучат невладиниот сектор и експертската јавност во дебатата и во самото изготвување на извештајот. Алијансата Разбистри се, во кој има 31 невладина организација и високообразовни институции, денеска, со дописи до премиерот, министрите за култура и екологија и директорите на управите за заштита на културното наследство и на животна средина, побараа да запре информативниот Мрак и Молк и тие веднаш да бидат вклучени во процесот. Ќе го стават најавен увид нацрт извештајот што тие како влада треба да го достават до УНЕСКО. Тој нацрт извештај да биде ставен на јавен увид најмалку 30 дена, како што е законски предвидено, на научно-образовни станови и стручни организации, тие да можат да дадат нивно мислење, соодветно да бидат вградени мислењата во финалната верзија, а пред тој да биде испратен од владата до УНЕСКО. Забелешките на невладиниот сектор и експертите мора да бидат вградени во нацрт извештајот кој ќе биде доставен до УНЕСКО. Да објават информации каде и до кого може да се достават коментари и истите да бидат вградени во финалниот извештај кој што ќе биде доставен до УНЕСКО. На овој начин ќе се реализираат и заложбите на актуелната влада за отчетност и транспарентност. Извештајот кој според информациите на Телма до крајот на едниот месец ќе биде доставен до УНЕСКО ќе биде земен предвид при изготвување на конечната препорака. Дали Охрид и Охридскиот регион ќе биде ставен на листата на заштитени подрачја во опасност? Препораката зависи од нацрт извештајот на реактивната мониторинг мисија на УНЕСКО, кој на почетокот на овој месец им беше доставен на надлежните во државата, а на кој и Македонија и Албанија веќе доставија одговори. Алијансата Разбистри се е на став дека во моментов е подобро Охридскиот регион да биде ставен на листата на заштитени подрачја во опасност, бидејќи нашата влада нема капацитети и волја сериозно да се зафати со решавање на проблемот. Единствено што е исправно е регионот да се премести на листата на светско наследство во опасност, бидејќи на тој начин ќе се активираат механизми кои значат финансиска помош од Фондот за светско наследство, кои значат експерти меѓународни кои ќе работат со македонските институции и кои значат програма за итни корективни мерки која ќе се изработи во соработка со експертите од УНЕСКО. Во последниот нацрт извештај на мониторинг мисијата се нотира дека речиси и да нема никаков напредок од 2017 година и се посочува на недоволна заштита на старата градска архитектура, несоодветна конзервација и реставрација на заштитените подрачја и објекти, дивоградбите долж крај брежјето, поставување на урбана опрема околу најзначајните знаменитости во градот. Во извештајот има и препораки за целосна забрана за градба, уривање на дивоградбите и отстранување на објектите кои функционираат како плажи.